Тука во Охрид се одржува самитот на Отворен Балкан. Освен лидерите на земјите иницијаторки Македонија, Србија, Албанија, учествуваат и претставници на Црна Гора и на Босна и Херцеговина. Војната во Украина, интеграцијата во Европската Унија, бенефитите од меѓусебната соработка беа дел од пораките на лидерите во воведните говори. Да ги слушнеме. Нашата визија за Балканот на 21-виот век е визија за напреден регион, интегриран во Европа, каде мирот, стабилноста и развојот веќе никој не ги доведува во прашање. Ние дејствуваме прагматично и економски. Бараме Европската Унија да го поддржи овој наш напор и да го препознае како инспирација за решавање на сопствените проблеми. Ballkani i Hapur është burrë, Europa e Bashkuar është nusja. Kjo është keq për ne. Do ishte më mirë të ishim ne nusja se do na merrnin më shpejt. Duke qenë burri, edhe burrë me gjithë këto probleme, me gjithë këto historira, ke qenë atje, ke vrarë këtë, atje ke therur këtë, këtu ke hedhur në erë këtë, është problem i madh. Kako da jedni drugima pomognemo da preživimo zimu, dobrodošli su u te dogovore i ukoliko to žele da učestvuju u formiranju radnih grupa i predstavnici Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Prištine, ko god želi. Ako neko misli da sam može zadovoljiti sve potrebe u 21. vijeku, u 2022. godini, sretno mu bilo, ali mislim da je takva politika pogubna. U Bosni i Hercegovini, nažalost, nema konsenzusa oko projekta Otvorenog Balkana. Nema ozbiljnih odgovora zašto. Nema ni negativnih odgovora. Jednostavno postoji šutnja. Ako imate pisanu inicijativu, ona negdje stoji u ladicama onih koji bi trebali da odluče. The way I see it, if we do it right, it will accelerate the economic integration of the region, and it should accelerate the real integration of the region into the European Union. На самитот во Охрид во фокусот се соработката во полето на туризмот и на културата. За тоа ќе бидат потпишани и договори, а ќе бидат потпишани и договори за признавање на дипломите и за борба против даночното затајување.